calciato da presto. Ajde, prostor, prostor. Buki, nazad. We believe that together in the EU we should build a safer and better Balkans and Europe. Macedonia je posvetena na sređivanje i pozitivan razvoj po odnosike na Europu. Macedonia is dedicated to making progress and positive development with respect to the EU agenda. Imamo silan fokus na reformite povezani sa Europskom unijom. Macedonia! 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 They know to European peace alliance against the Macedonian. Recognize Macedonia! Recognize the Macedonian nation! Recognize our right, Macedonia, to be who we are. Our name is Macedonia. Our country is Macedonia, our language is Macedonian, our church is Macedonia. Пишани пароли, ваква атмосфера го пречека грчкиот министер за надворешни Евангелос Венизелос пред владината зграда, каде дојде да се сретне со премиерот Груевски. Протестите ги организираа Светскиот македонски конгрес и Сдруженијето на деца бегалци Македон. Од Венизелос побараа да го почитува македонскиот идентитет, како и правата на македонското малцинство во Грција. Од македонските власти побараа да ги прекинат преговорите околу името со Атина. Сакаме да ја подсетиме Европската Унија на ужасите од војните во последните 100 години на овие простори, чии жртви беа македонците. Бараме права и слободи за македонците во земјите каде што живеат. Бараме извинување и репарации за окупацијата и геноцидот. Бараме враќање на државјанствата и имотните, граѓанските и наследните права на насилно прогонетите македонци од егејскиот дел на Македонија, од балканските војни до денес. Време е, како што реков, да се урнат и последните делови од Берлинскиот зид, кои се за се уште постои. Време е да разбере и Европа, и Грција, и сите наши соседи, дека Европската заедница никош нема да биде цела, ако не ја примат Македонија во своите пазови. Тоа се нашите пораки. Нашите пораки се за мир, за соживот, за љубов и за добро соседство. Протестите почна околу 11 часот, за кога и првично беше најавена средбата Венизелос-Груевски. Иако беше одложена за неколку часа, протестирачите останаа пред владината зграда, чекаа да се соочат со грчкиот министер. Венизелос на некаков начин не изреагира на нивните пароли и извици.